Летачкиот ковчег. Се живееше еднаш еден син на богат трговец. По смртта на татко му, тој наследи голема сума пари, но брзо ја сплиска и стана многу сиромав. Единственото што поседуваше беа едни влечки и пењоарот кој го носеше на себе. Сите негови пријатели го напуштија, освен еден кој му даде стар ковчег и кој го советуваше да се спакува. Меѓутоа, младичот немаше што да спакува во него, пак како мала шега тој се качи во ковчегот. Замислете си го изненадувањето на младичот кога ковчегот почна да лепти во воздухот. Влета во каминот и почна да се издигнува низ очакот нагоре се до небото. Младичот одеднаш беше однесен далеко, преку 7 мориња, планини, реки и ридови. Конечно, тој слета во една далечна земја, среде густа шума. Го скри ковчегот во еден густеж и се упати кон градчето што можеше да го види недалеку од шумата. Само што пристигна, забележа еден дворец опкружен со многу високи ѕидини, па ја праша една жена што минуваше крај него. Ве молам, можете ли да ми кажете кој живее во тој дворец? Жената му одговори. Кралот ја чува неговата прекрасна ќерка заклучена таму, за да го спречи секој додворувач да дојде до неа. Всушност, едно старо пророштво вели дека еден од нив ќе ги прекрши дадениот збор и многу ќе ја унесреќи. Заинтригиран од приказната, реши да ја запознае девојката по секоја цена. Тој се заблагодари на жената и побрза да се врати назад до ковчегот. Летајки на ковчегот, тој успеа крадешком да влезе низ прозорецот во одајата на принцезата, каде што ја најде девојката заспана. Таа беше толку убава, што тој не можеше да се воздржи да не ја бакне, при што таа се разбуди и почна да вреска. Кој си ти? Од каде дојде? Јас сум Бог и слегов од небеста, и одговори за да ја смири. Почна да ја раскажува фантастични приказни. На принцезата толку многу и се допадна приказните, што кога младичот ја побара за жена, таа му одговори. Ке се омажам за тебе со радост сета, па нашата љубов ќе продолжи да цвета, но само ако татко ја благослови оваа работа, а ти на зајди сонце приказна нова донеси в сабота. Следната сабота, младичот се појави во дворецот и беше пречекан со голема помпа и церемонија од кралот, кој навистина беше жеден да слушне интересна приказна, и од кралицата, која се надеваше дека ќе слушне поучна приказна. Младичот почна да раскажува. Си бил еднаш еден сноп чкорчиња, кои сметале дека се подобри од сите други нешта во куќата, затоа што потекнувале од еден голем бор во шумата. Тие го менувале времето во фалење на нивниот предок, кој станал главен јарбол или воен кораб, или на нивните роднини, кои исто така биле мощни видни. Слушајќи го фалењето на чкорчињата, железниот лонец, машите, огнилото и другите предмети во кујната се вообразиле и секој од нив бил убеден во ненадминливата важност на сопствената улога во кујната. Додека биле во кујната, жестоко препирајќи се, влегла слугинката и го зела снопчето кибритчиња. Потоа ги запалила и ги фрлила во каминот за да запали оган. Додека огнот ги претварал во пепел, сиротите будалести чкорчиња извикувале весело. Ова е доказ за нашата слава чудесна. Почувствувајте ја оваа топлина силна, погледнете ја светлинава како блесна. Преубава приказна. Ке се ожениш со нашата ќерка во понеделник, одлучија кралот и кралицата. Низ целото кралство се правеа прослави, а младичот
стана толку самобендисан што одлучи да додаде свој специјален придонес во прославите. Во неделата вечер тој го наполни ковчегот со многу петарди и ракети, па летајки на дворецот направи огномет каков што никој дотогаш не беше видел. Потоа слета во шумата, го остави ковчегот и тргна кон градчето за да ги слушне пофалбите кои сите ќе му ги упатуваат. За несреќа, додека беше далеку, неколку врели жарчиња од огнометот паднале во ковчегот и предизвикале оган кој безмилосно го проголтал целиот ковчег. На денот на свадбата, младичот одиде во шумата и виде дека ковчегот се сторил пепел. Колку и да плачеше и да тагуваше, тој веќе не можеше да лета до неговата сакана. Принцезата со скршено срце се уште гледа втренчено во небото, чекајќи го нејзиниот вереник, додека тој патува по светот, раскажувајќи им ја на сите својата тажна приказна.